Добар ден, ученици! Добре дојдовте во нашата е-училница. Јас сум наставникот Александар. Денес на часот по македонски јазик ќе обработиме нови две ракописни букви од нашата азбука. Сѐ што треба да подготвите за овој час е учебникот по македонски јазик, тетратката по почетно пишување, моливче и гума. Како што кажав, денес ќе ги обработиме ракописните букви Љ и Њ. Се наоѓаат на страна 118 во учебникот по македонски јазик. На екранот ќе ги прикажам како овие букви изгледаат. Ова е големата ракописна буква Љ, ова е малата ракописна буква Љ, ова е големата ракописна буква Њ и ова е малата ракописна буква Њ. Ајде да кажуваме зборови со буквата Љ. Престануваме кога ќе погрешиме. Еве еден пример со буквата Љ, тоа е љубичица. Ајде да кажуваме зборови со буквата Њ. Престануваме кога ќе погрешиме. Еве еден пример со буквата Њ, тоа е коњ. Одиме понатаму. На екранот ги забележувате печатните букви, големата буква Љ, малата буква Љ, големата буква Њ и малата буква Њ. Да се потсетиме како ги пишувавме печатно. Сега ќе видиме овие букви како изгледаат ракописно. Ова е големата ракописна буква Љ, ова е малата ракописна буква Љ, ова е големата ракописна буква Њ и ова е малата ракописна буква Њ. Отворете ги тетратките, да напишеме по два реда со ракописните букви Њ голема, Њ мала, Љ голема и Љ мала. Откако напишавме во нашите тетратки, земете го учебникот пред вас, на страна 118, јас ќе го прочитам текстот, вие внимавајте. Љубичици во Њу Јорк. Коњот пасел на ливадата. Дошол Цветко и му викнал: „Коњче мое мило, паси ја тревата, ама остави ги цвеќињата. Гледај, тука има љубичици. Ќе се налути Љуба, таа сака да направи букет од нив.“ „Тоа се темјанушки“, се јави Љуба и почна да прави букет. „Ќе ставам во плик и ќе ги испратам во Њу Јорк на тато. Тој многу ќе се израдува.“ Прочитајте го сега вие еднаш овој текст. Откако го прочитавте текстот, следува и домашна работа. Во тетратката по почетно пишување напишете по пет реда со ракописните букви Љ и Њ. Откако ќе напишете во текстот „Љубичици во Њу Јорк“, со молив подвлечете ги зборовите каде што се наоѓаат ракописните букви Љ и Њ. Ученици, ви благодарам за вниманието. Се гледаме следниот час. Довидување.